Вие рековте дека 700.000 евра ги дадовте во жолта ташна на асистентката на Бојан Јовановски? Да, да, ја само се ги дадам. Како? Да, само се ги дадам. Ама тоа вие сте ги извадили од вашата сметка? Јас не ги извадих да ги дадам, мога таа се ги земам што отрезат. Во снопчиња од по 1000 евра се пакувале парите за изградба на старечки домови. Такви домови не се изградија. 700.000 евра од трезорот завршиле во жолта ташна со која од банката си заминала Христина Блажевска, асистентката на Буки 13. Ова го сведочеше пензионерката Лилјана Тодоровска, која била авторка на проектот. Со 450.000 денари од таа сума бил покриен нејзин кредит. Тодоровска ниту знаела што подпишува, ниту колку пари требало да легнат на нејзината сметка. За нејзиниот труд и најавиле околу 50.000 евра, откако инвеститорот Силјан Мицески ќе ги уплати. Многу би сакал и мене да ми легнат на сметка 730.000 евра, за кои што исто чудо не знае од кај се тие средства, но и бил нејзиниот кредит сервисиран од тие средства. И трето, ако сте вие единствен подписник на жиро сметката, како е можно некој друг во ваше име да ги подига тие пари? Тодоровска е клучен сведок на обвинителството поврзан со парите. Пред да ги подигне фамозните 700.000 евра, имало еден неуспешен обид. Се активирала финансиската полиција. Обвинителството за гонење организиран криминал и го испитувале случајот. Но по распитот на Тодоровска и обвинетите, обвинителот Наум Пановски заклучил дека таму нема криминал и работата со проектите е чиста. Известно време потоа парите се одобрени да се подигнат од комерцијална банка. Проектот Тодоровска го нудела и на владата на Никола Груевски уште 2012 година, но не го прифатиле. Во 2017 се обратила до Мила Царовска, која била министерка за труд и социјална политика. Царовска ја упатила на конкретно време и место кога се основала невладината на Боки 13. Сведочеше и проектната менаджерка Јованка Кухар, која исто така се пожали дека не знаела што подпишува и тврдеше дека сумите со инвеститорите од неа ги криеле во тајност. Кога разговаравме со Силјан Мицевски, побарав да ми го прати договорот. Ми рече, сега ќе се јавам кај секретарката и ќе ви го испратам. Ми го испрати, отварам јас, нашите подписи беа на последната страница. Во една точка пишуваше дека фирмата на Силјан Мицевски треба да плати околу 1.500.000 евра, но тоа не ни беше прочитано при подпишувањето. Кухар обвини дека Јовановскиот притвор пушти лабер да подпише бланко лист. Го обвини за измама од 2014 година. Парите од Мицевски 700.000 евра обвинителството тврди дека завршиле од банката во домот на Бојан Јовановски, а потоа и во БМЈ Груп.